поздрав до почитуваниот Муамет Реџепи, помошник на министерот за Европска унија и меѓународна соработка, кој што е често со нас, Унија во Република Македонија. Оваа граѓанска платформа за дијалог е поддржана од делегацијата на Европската унија, 100 чинители досега. И уште еднаш ви благодарам што по втор пат ја прифативте истата покана да бидете дел од овој настан кој што требаше да се одржи на 20 март. Ќе речам да не се повтори никогаш нешто слично, а сеќавањето за невините жртви нека продолжи низ генерациите како скапо научена лекција. Кои што ние ги работевме во изминатиот период, секако не треба да ја запоставиме и да не ја структуриран дијалог како таков. И негова цел претставува зајакнување на демократскиот капацитет. И во јавноста, и пред институциите, јавно сум потенцирал дека борбата со недозволената трговија со дрога е и ќе остане еден од стратешките приоритети на Министерството за внатрешни работи. Извор на моќ и ресурси за организираните криминални групи. Денешната сесија е потврда дека оваа борба мора да биде споделена, инклузивна и стратешки насочена. И заплена. Таа се води и со податоци, со научно утврдени политики, со превенција во училиштата, со програми за третман и социјална поддршка, со меѓусебна доверба меѓу институциите и со постојана комуникација со граѓаните и заедницата. Партнерски ориентирана полиција која знае дека вистинската безбедност не се гради само со сила, туку со разбирање и системски пристап.